Пишува многу децидно во договорот кој што е јавно објавен и транспарентен. Македонија ќе ги брани своите права на својата заедница надвор од Македонија, согласно сите меѓународни договори кои што постојат и се обврзувачки за сите земји. И апсолутно тоа не загрозува никакви надежи, никакви права на македонците или граѓаните на Македонија било каде да живеат и работат во светот или да се во светот. Истовремено, она што го прифативме и ние го споделивме, а тоа е дека споделуваме и заедничка историја покрај нашата посебна историја. И тоа е факт. И ние не бегаме од фактите. Тие се чекорите на храбро носење на одлуките. Целиот Балкан има заедничка историја, цела Европа има заедничка историја. Ние имаме и наша посебна историја, како што и Бугарија има своја посебна историја. Сето она кое што ќе биде спроведувано од делот на комисиите за имплементација на договорот за добрососедство и пријателство со Бугарија ќе биде транспарентно, ќе биде отчетно, ќе биде отворено пред граѓаните, како што после 9 месеци видовте дека само се подобруваат соработките, нема никаков зијан, ниту за државата, ниту за граѓаните, така и ќе биде и во иднина. Да престанеме да се плашиме од голи популизми, закани од некакви си, не знам, намеренија према Македонија или било што кое што јакне национализам. Ако сакаме да бидеме во Европска Унија, треба да бидеме европејци. И согласно тоа, штитејќи го нашиот идентитет, нашата национална посебност, нашата гордост, секако да го прифаќаме пријателството и со соседите и со сите други земји во Европската Унија.